Васе Ташески од Карбинско Долни Балван веќе три децении одгледува лозје во неговиот двор и произведува домашна ракија, традиција што ја наследил од татко му. И оваа година тој со маказите во рака почна со бербата. Задоволен од родот, а од лозницата од неговиот двор очекува да набере над 1000 килограми грозје. За него гроздоберот не е само берба, туку семејна приказна што трае со генерации. А тука сорта е таа сега моментално готованка или онаа италијанка, белата имам повеќе, а тука ја гледате го. Таа е белата. Друга? И па таа италијанка готованка, онаа другата обра, еден казан обра, што имаше две-три лозници тие посортните, тие ги обра. Има ли оваа година добра берба? Има ли? Има, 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 има род, има, гледате го, има род. Има род, ама покасна е годината, уште е зелено, ама од врапци и од сковрнци не можеш да се одбраниш. Ја горе кога почна да берам, еден казан набра 100 кила. 100 кила набра. Ама може тука ќе има 1000 кила. Тоа ракија? Ракија, веќином ракија, вино не правам. Три недели обавезно. Може и месец. Врие. Да. А пред три недели не може да го вариш, да го надуваш. Па него никој прскам. Не, никој не го прскам. Никако. Не, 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 па таква е сортата, не, никој не го прскам ја. А вака напаѓа ли го болест, пролет, лет? Имаше пред некоја година, напаѓаше го, надуваше го, сега не. Лозјето не го прска, го наводнува само неколку пати и везден го штити од врапци со свои практични механизми. Мислам, па ја сврчат па. Нели гледаш, сковрнци? Затоа ти викам, ставам звонци да се заштитам од врапци. Или со кант. Или со кант, да. Јас дека, да ти кажам, денеска може ќе наберам едно буре од 100 кила, оти немам помоши, немам ништо. Сам си берете? Сам. Да, да, од татко ми го знам, а за гроздоберо. Инаку грозјето за некого само берба, но за Васе останува мерак. И оваа година тој ќе ја наполни бочвата, ама и срцето, уште една есен по татковата мерка.